Да, доколку ви се допадни тоа видео, оставете лайк и оставете subscribe да стигнам што побрзо до 300 subscribers, така да фала ви многу и уживајте. И поздрав на сите доравте во новото видео, денеска играме Comic Book Cody. Надам вам, се надев вам дека ќе ви се допадни ова сериалче. Не знам, играва ја видов на интернет, еден мал дел, прв левел сам во видов. Така да, сега заедно ќе повиниме цела игра и да видиме што и како ќе се одвива. Одиме, play и... Да намалиме се. Ето така сам. Да видиме шо и како ќе се одвиват во оваа игра. Едноставно, одма само шо ја видов, ми се допадна, реков, ајде ќе ја снимам. Да видиме што и како ќе биде во игра. Добро, добро, сега чекам овде да видиме. Ми се отвара светот, шо е кул. Можеме да видиме дека не изгледа нешто посебно, но ова мало човече ме натера да играм играва сериозно, ви кажа. Одиме play game, имам овде левели, гледаме дете кое се читат книги некои, оу, компјутерот ми се свијат. Гледаме дете кои се читат нешто од книга, мајка му го гледа каде што чита дете во книги, така да. И кратци каде што ме земет книгава од рака и каде што земат ньов цела кутија. Сега гледаме овде каде што си одите ова ги бркадете во им земат една книга. Така на, само овај левел го видов. Финтава ја воиграван да речеме земиме книги и добиваме како некој супер мојки како што разбрава јас. Еј, добро, ова е супер мемејке, изгледат кул и найс джоб. Сега дали не треба да не фатите крадецов? Добро. Ај! Значи... Ова колко е кул! Види! Преако е, преако! Менем што сами се сијат играва, не знам за вас. Оооо. Добро. Ово е шобре. Ово е замрзо, значи ти пука. Значи ти е кул. Но, не знам, едноставно мене играва ми се свигат многу за сега. Ке видиме понатака дали ке имат. Нешто шо нема ми се свигат. Еве ова, мајава супер мојки. Добро. Ајде, ајде, види. Значи, доста кула. Морам да ја пробате, ако сакате линк, ќе ви дадам. И сега тој откај излегвит. Излегвит, значи, доданамо. И јас треба да се качам, да избегам од овај. Одам вамо, и браз. А, овај мушти да пука, не знае. Не знаев, добро. Се значи знаеме дека мојте да пукат. Ојме, паѓаме овде. Паѓаме тука. И то. Добро. Блам. За сега решивме 6 левели. Овој ќе е 7. Значи, ем заедно ќе поминиме. Оу. Добро е. Не бе, убош штета шо не ми име направено. За се. Окей. Па елте вамо. Значи, колку кул изгледа тоа. Не можам, едноставно. Ме тера многу, интересно ми е многу ова. Се надавам дека и вас ќе ви се допадне како и мене, пошто едноставно уживам да речам во играва. Ау, овој не бркат нас. А, не! Не! Браво! Како го заебавме? Среќа! Ај. Ај сеја, дојди! Бам.
Така да имаме три супермоќи што е кул. На да она. Ако имате поќе левели, што знам дека имат поќе левели од 15 видов во едно клипче, така да опа. Има на YouTube напишите комик бук. И ви излег едноставно, не едно. Бам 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 бам. Че? Не знам, супер игричка како им е направено. Само што ја видов на YouTube, а оставно ми се свиѓаше многу. Не! Добро, овде гледам веќе дека ќе се намачам многу. А, вака можам да земам книга. Ама има вака да го контролираме, овај. Не бе. Да видиме, да видиме, да видиме, ајде, ајде. Значи, ова изгледа цело време дека ќе паѓа... Дека ќе паѓа вака. Да опоминиме овај тежок левел и... И завршуваме денеска со денешната епизода. Добро, го поминавме. Значи, се надам дека уживавте во овој клип, че знам дека не е нешто предолго, но ќе имат уште епизоди кои што ќе биде долги. Се надам дека уживавте, оставете лайк, оставете коментар, побрзо да стигнеме до fucking 300 сабскрајбери. И ра!